Се јавив за реплика, затоа што имавте реплика на координаторот, а која што се однесуваше на мене, и сметам дека е чесно со мене да ја разговарате, не да напуштате. Ќе ви кажам две работи. Првата работа е дека имате диаметрално спротивен говор сега, кој што е легитимен, за разлика од седницата утрово на комисијата. Максимата која што е соодветна за нашава ситуација не е таа која што вие ја кажавте сега, туку максимата која што е соодветна е дека демократијата не умира кога народот молчи, туку демократијата умира кога во име на народот зборува лагата. Кога во име на народот овие овдека што сега ги нема, лажеа, манипулираа со недели и правеа општа хистерија, несигурност и влијаеа на состојбите во општеството. Тоа е првата работа. И затоа денес ги нема, бидејќи на крајот, господине Снопче, секогаш победува вистината. Во поглед на вашето право на збор, Комисијата за политички систем и односи меѓу заедниците, најодговорно тврдам овдека дека е комисија во која што секој зборува онолку колку што сака. Сме имале говори по 50 минути и по 2 часа и по 2,5 часа. И јас никого го немам прекинато во говор, не ве прекинав ниту вас. Утрово, чесно е да кажете дека јас земав процедурално на вашето обраќање, затоа што вие, господине Снопче, сакајќи да ги одбраните оние кои што ги нема, кои што не се присутни, кои што избегаа од оваа расправа, кажавте дека ние требало да застанеме против Велика Британија и да ѝ поднесеме дипломатска нота, да протестираме. Јас ви кажав, господине Снопче, вие знаете дека за такво нешто да има, државата вели дека нема. И ви потсетив дека договорот кој што го потпишавме со Велика Британија, го гласавме јас и вие во собранието и многу добро знаеме што гласавме. И многу добро знаеме дека такво нешто не постои. И ви кажав, збор, доколку сакате да добиете, мора да побарате процедурално. А вие, дали бевте засрамен, не знам. Дали ве победија бројките, не знам. Станавте и напуштивте. И сега имате сосема друг говор, кој што е ваше легитимно право, а граѓаните ќе ценат. Сакам да бидеме на чисто. Никој никогаш на никого не може да му одземе збор. Но ви препорачувам, јас ве почитувам, вие сте и повозрасен од мене, секогаш држете се до вистината. Немојте никогаш да манипулирате, а уште помалку да браните овакви тешки манипулатори кои што не можат сами себе да се одбранат и да се избегаа како кукавици од ова собрание. Благодарам.